Крчова gjatë këtij viti do të shndrohet në qendër të aktiviteteve kulturore në vend në kuadër të eventit Krçova Qyteti i Kulturës 2026. Për këtë sot në Kërçov ishte Ministri i Kulturës dhe Turizmit Zoran Lutkov, i cili u prit nga kryetari i Komunës së Kërçovës Aleksandar Jovanovski. Në këtë rast Ministri i Kulturës dhe Turizmit Zoran Lutkov theksoi se qytetarët do të kenë mundësi të ndjekin një sër ngjarjesh kulturore nga muaji mars deri në dhjetor. Денеска го означуваме и почетокот на културната мисија на Кичево како град на културата за 2026 година, за што сум особено среќен и горд. Но ова не е само една титула, туку ова е признание за една културна зрелост, за истрајност, творечка енергија што овој град ја носи со децении. Кичево е град каде што се сретнуваат многу култури, многу традиции, многу современи настани, се спојува некако хармонично, а културата не е привилегија, туку е секојдневна вредност и жив дух на една заедница. Нека ви е честито, Кичево е град на културата за 2026 година. Sa kryetari i Komunës së Kërçovës Aleksandar Jovanovski tha se ky është një moment historik për Kërçovën, pasi është një qytet ku dallimet nuk na ndajnë por na bashkojnë. Денес стоиме заедно пред историски миг за нашиот град, свеченото отварање на манифестацијата Кичево, град на културата за 2026 година. Ова признание е титула, чест, но и одговорност. Ова признание за нашето богато културно наследство, за традицијата што со векови се пренасила од генерација на генерација. Признание за современата креативна енергија што денес пулсира во секој агол на нашето Кичево. Кичево од секогаш било раскрсница на култури, јазици, традиции. Град во кој различностите не разделуваат, туку не збогатуваат. Град во кој песната, играта, театарот, литературата и уметноста се дел од секојдневието. Në këtë projekt ka pasur rreth 180 aplikime, prej të cilave shumica do të jenë pjesë e manifestimeve të ndryshme që do të realizohen gjatë këtij viti, ndërsa për realizimin e projekteve kulturore janë paraparë rreth 4 milion denar.